Со патриотски песни, знамиња и транспаренти со напис «Благодариме херој». Во таква атмосфера се одржаа денешните народни собири за поддршка на полицијата на три локации во Скопје, во Газибаба, Ѓорче Петров и Кисела вода. Стотици луѓе организирани од Граѓанското движење за одбрана на Македонија одлучија да им оддадат почит на загинатите осуми на полицајци во терористичкиот напад во Куманово. Се солидаризира и со ранетите, но велат го почитуваат секој полицаец во земјава. Тие се, мислам, наши бранители, мислам ја чуваат, мислам, безбедноста на граѓаните, на сите на Република Македонија. Нормално дека треба да им дадат сите поддршка. Тие се, мислам, кој друг би не чувал, ако не тие, мислам. Поддршка затоа што ја бранат и ја чуваат нашата земја, децата наши. Од немири. Поддршка и за тие што помогнаа нормално во здравство, односно што помагаат во излекување на ранетите. Бев 2001, да, и сега ќе бам. Ако треба за Македонија. Од ГДОМ истакнуваат дека собирите се мирни и не сакаат дополнително да ја ангажираат полицијата, бидејќи според нив таа не треба да се дефокусира. Напротив, имаат цел да и се заблагодарат за незиното несебично залагање.